Добар ден на сите. Согласно член 38 од статутот на општина Битола, службен гласник на општина Битола број 10/2005, свикувам седница на Комисијата за економски развој на Советот на општина Битола на 7.5.2025 година со предлог на следниот дневен ред. Имаме една точка според дневниот ред. Програма за измени и дополнување на програмата за економски развој на општина Битола за 2025 година. Го ставам дневниот ред на гласање. Кој е за? 3 гласа за. Благодарам. Имаме представник од општина. Поверете, произнесете се за точката. Значи, измените на програмата на Оделението на економски развој, генерално со оваа измена нема некои суштински промени. Можам да не ве оптеретувам да ги читам едно по едно, доколку сакате и тоа ќе го направиве, би ги генерализирале најпрвен кои се промените суштински да ви ги кажам. Тоа се како прво би ги издвоила неколку улици каде што е дојдено до фактурирање, односно согласување за плаќање, така стои, подреден број 8 овде за улица Дебарска, улица Неготино, мора да ги платиме, рачунавме дека ќе се заврши реализацијата до декември месец, тие се тргнаја, се издуговлечи со ревизија, со одобрение и мораме сега да ги платиме фактурите да се вратат назад. Такви се два случаи и уште една улица, тоа е еден стар проект што го имавме Македонски гемиџи, Македонска фаланга. Добар проект е тој. Тој е кружниот тек и технички факултет. Исто така неплатена фактура, да стои овде усогласување на плаќање согласно договор. Тоа би ги поделила како едни измени. Под број 2 и зголемување би ставила акцент кај што имаме на ревизија на високоградба. Се појавија тука повеќе барања од некои училишта, каде што ќе ни биде потребна ревизија и ставено е повеќе пари во високоградбата. И некој имаше Емилија Саравска, некои донации за училишта, така затоа е зголемена ова ставка. Високоградба. Исто така се јави потреба, во ова група би ставила и од електропроекти, имавме помалце предвидено. Например, кај игралиштата доста дојде голема ставка за плаќање на електропроекти, имавме помалце, тие испаднаја дополнително, па така се го предострожно ставам и повеќе во електропроекти се зголемува и ова ставка. Тоа би ги групирала како втора група што се изменети, да речем, ставени дополнување во оваа програма и ги додала тука објектите што се склони на рушење. Добивме како во нашето оделение барање од оделението за спроведување на урбанистички планови од некоја комисија што оди на терен за склони на паѓање, 10 објекти. Сите тие ќе подлежат на изработка на проектна документација за рушење и ќе треба ревизија. Затоа се зголеми ставката за ревизија, да речам, во оваа измена на програмата. Потоа, другите сите измени, генерално вака која читате програмата, ќе видите дека сегде стои, стои зборот, се извинувам, согласно договор. Значи, поради согласување на плаќање согласно договорот. Цените беа приближно проценета вредност од страна пред да биде јавната набавка, по спредоведување на јавната набавка, значи конкретно сите договори се внесени со цената и затоа има доста намалувања по таа ставка. И како точка 2, под точка 2 во оваа измена стои вкупната вредност на програмата, ги имате како суми. Нешто ми спомнавте вие колку се намалува, за секоја ставка кажува да од програмата за коловоз, за водовод, канализација, а програмата, еве овде стои, јас се извинувам, може не сум баш најдобро упатена како заменик на раководителот, дека останува приближно исто. Можам и да ви доставам ако сакате електронски или ова да ви го дадам за подетални информации околу финансиите. Генерално се тие измените. Благодарам. Отварам дискусија, дали имаме прашања? Поведете. И благодарам. Значи не се работи за 2, туку се работи за 23 проекти. Откупно 90 имате, значи 1/3 намалува измени во прилог 1. Реден број 8, 13, 14, 27, 24, 67, 67, 72, 82, 83, 84, 86, 88, 97, 103, 104, 105. 106, 107, 108, 109, 110. И, значи, на тие програми
вкупните вредности, значи само на програмата F1 ќе останува исти. На другите насекаде имаме намалување, значи во програмата J да имаме 202.000 денари, во J 146, во JG 147, JD 71.000, во програмата J 747.000, во JD 185.000, значи имаме преку 2 милиони денари, значи намалување и планираните расходи за реализација по други трансфери на кофинансирање. Шо ви значи 10,2 милиони денари? Каде е тоа? Извинувам. Значи, планирани расходи за реализација на програмата за економски развој во општина Битола за 2025 година, шифра 464.990. Други трансфери кофинансирање 10.294.180. Ај членарина за ЗЕЛС 851.640. Ма тоа не е променето, пише измени на прилог 2 нема, така? Измени на втората страна, ако прочитате измени во прилог 2 нема. Тоа било така и прошлиот пат. Значи ви остануваат истите тие, така? Истото, да, јас не се извинувам, не обрнав внимание затоа што тоа останува Воред, исто. за овие Само останатите, прилог 1. Да, за овие 30. Колкава е вредноста? Не знам точно, не ги израчунав, се извинувам, не можам точно, можам да ви кажам дополнително. Да, например... Меѓутоа јас сакав да се извинувам, сакав да ви кажам генерално за да не ги читам точно 22 или 24 ги прочитам. Јас сакав некако да ги групирам кои се измените, по договори се сите тие. Некои се заради фактури плаќање, како групација ги сакав да ви кажам, а изгледа лошо бев сватена. Не дека немаме, разбирате, сите се тие по договор. Ако видите во сите се намалува толку по спроведена јавна набавка, се намалува толку по спроведена, како групација тоа беше една групација, сите се така. Јавните набавки спаднале помалку од она што сме планирале, за да го едноставам. Не се помалку, например, реконструкција на улица Деварска од улица Илиндерска до мостот. Ел 925 метри се зголемува за 147.000. Ама не ме разбравте, се извинувам, не ме разбравте, тоа е заради плаќање фактура. Или јас лошо кажав, извинете се вака да не сум нападна. Значи тоа е мене не ми фактурата треба, стигнала. тоа е за граѓаните, значи ние ги читаме, значи Да. се зголемува за 147.000. Ако сакате да ви ги прочитам поедноставно, вака едно по едно ќе биде значи јасно. јас сакам само да му објасните граѓаните. Ние за читање ги читаме и ќе бидат објавени. Значи улица Дебарска заради плаќање на фактура, доспеана фактура, беше тргната од програмата, сега се враќа назад бидејќи имаше компликации нешто малце со одобрението. И тоа е тоа, таква беше Дебарска улица, знам, добро неготино. се сеќаваме, ние зборавме сега на паузата со колешката Па и тоа да, беше раководителот не убедуваше дека тоа нема да се заврши, меѓутоа сега ни дојде на ДОАК. Значи Да, и затоа сега да. ве прашуваме, не само колку така да поминат работите, бидејќи се работеа за пари финансиски средства, бидејќи тогаш требаше се натокми реализација. Разбирате процентот на реализација. Сега си барат луѓето пари, си заработиле. Ова да ми кажете изработка на предмер пресметка и стручно-консултантски услуги, теренски увид, анализи, извештаи и други урбанистички, архитектонски и инженерски услуги, проценети на работен час се зголемува за 100.000. Ова е за новиот Тоа е со јавното предпријатие, што имаме консултации, се наплаќат нашето јавно предпријатие, ЈПЗ УППИ. Тука се зголемува ставката. Значи не е за Нашето кружниот тек, ти пише кружен тек овде. Вели за увид Работка на предмет пресметки, стручни консултантски услуги, теренски увид, анализи, извештаи и други урбанистички, архитектонски и инженерски услуги, проценети по работен час се зголемува за 100.000 денари, зголемени активности околу планирањето на нови улици, крстосници, кружен тек и друго. Значи, поголем разни, да речам, проблеми, што имаме, што ги дискутираме, тие не наплаќаат, ни пуштат фактура. Зголем. Молам? Да, со Маја, да. Добро. Со јавното е тоа. Наредно од ова проектите за рушење, отстранување на објекти, вика доставено е брањење 10 оштетени објекти за кои постои тоа опасност. сакав со комисијата, како една групација го издвоевме тоа, да речам 10 објекти добивме од одделението за спроведување склони на паѓање. Во Битола, значи 10 ќе се срушат сега? Ќе видиме сега кога ќе ги нарачуваме, значи треба да се проанализира. Тоа произлезе од комисијата, долу што е Филип, има комисија за, значи пред да нарачаме, уште еднаш ќе ги разгледаме. Оти се зголемува за дополнителни 400.000 денари. Па, Значи штом се зголемува, значи веќе тие направиле проценка, така? Не тие, него ние во нашиот буџет мора да имаме за кога дојдат проектите за рушење, претпоставуваме, пошто тие ни барат дека ќе нарачаме проекти за рушење. Не доставено е вика барање за изработка. Ама барањето за изработка потекнува од одделението долу во спроведување.
кај нас ке промени на уште една контрола, да речам. Таа комисија оделе на секој увид и констатирале дека се склони на паѓање, меѓутоа уште еднаш ќе видиме пред да ги нарачаме, дали ќе одат на јавна набавка или ќе одат во нашето јавно предпријатие, ќе видиме, ќе се договориме дополнително со раководителот и со делението. Ова ревизијата на основните проекти што се зголемува на улиците за канализација, патишта, улично светлување за плюс 200.000 денари, зошто е така? Која точка се извинувам? 24. 24. Тоа е уличното осветлување. Само да видам, ревизија улица патишта, улично се зголемува поради зголемени проекти врзани со ревизија на проектна документација. Па се прави анализа на сите проекти согласно програмата на економски развој, кои проекти се ова година и колку ќе ни треба за нивна ревизија. Знам дека имавме проблем малце со уличното осветлување и тука се зголеми. Таа една рамка се прави за сите 4 фази, заеднички ја правиме, и ни фалеа, имавме сегде доволно, ни фалеше во уличното. И затоа направивме сега еден анекс пред да се склучи нова рамка. Ќе праќаме нов тендер сега, со зголемена вредност, додадена е вредност. Например, за електропроекти немавме доволно, испадна 10 игралишти, сите ти имаа електрофаза. Немавме доволно пари и зголемивме анекс. Затоа се ставаме од потребите, едноставно од потребите на проектната документација која предвидува Оделението за економски развој. Да речем, некои од анализи не се тие туку така напамет зголемени, ме разбирате? Така. Јас баш кога работеше раководителот, исто тука помагав околу кои се проблемите, кај имаме помалце, кај ни треба поќе пари. И така да сум доста инволвирана, може не ги знам сите детали, да ви ги пренесам, можем и дополнително ако сакате во консултации со него. Меѓутоа ова добро го знам. Борче, може нешто прашам? Уште една работа во составно прашате. Да. Значи, изработка на проектна документација, бидејќи се зборуваше цело време објекти, Добро. патишта, севе, и неинтересна работа според мене за улицата Димитар Илиевски Мурато. Добро. Од улица 21 Новата што ќе пробиваме? Да, што ќе пробивате, се намалува за пола милион денари. Која точка иди таа? 88. Па таа ми се чини склучен веќе договор со, се намалува по спроведена јавна набавка. Договорот е помалце од она што планиравме и затоа се намалува. Ма збораме за проектна документација, не за набавка, значи не правиме набавка, ви како Ама склучите јавна набавка. набавка за проектна документација. Така, тоа е, значи. Може и лошо се изразив, се извинувам, баш немам многу искуство тука, ќе се научам ако почнам да Нема проблем, правиме мовет, Извинете. не, правиме мовет дека граѓаните готово е почната, правиме мовет за проектна Цело документација. време за проектна документација, да. Нашето деление е за проектна документација, така. И договорот е склучен со фирмата МГ проекти од Скопје за проектот. И сегде, ако приметивте во ова, стои, се намалува толку по спроведена јавна набавка, значи согласно договорите се цените ставени во измените на програмата. Добро. Толку. Да, за сега. Елизабета, повели. За овај проектот за осветлувањето. Што сега што го дискутиравме дека предвидовте дека треба да се прошири Добро. во врска со Видовме проектите. дека ни се Так. недоволно пари, добро? Недоволно. Тие пари беа намалени во 2024-та? Или тргнати или намалени? Не, си имавме рамка за 24-та ние. Колку беше рамката? Па не знам Поголема напамет или да ви помала кажам, беше? помалце, малце нешто не ни достигна. Дали, прашањето ми е, дали во 2024-та то планирано, што беше, Добро. е намалено и сега пак го зголемваме? Не или е намалено, не. Добро, не е то ми намалено, беше не, прашање. Добро. не е сигурно. Ви благодарам. Дали има уште некој да праша? Ви благодарам на представникот од Општина Битола и точката ја ставам на гласање. Програма за измени и дополнување на програмата за економски развој за Општина Битола за 2025 година. Кој е за? 1 за, против, воздржани, 2 воздржани. Ви благодарам, со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам на присуството.